Секако дека нивно право е, тие не само 100%, може да бараат и 2000% зголемување, но колку ќе се прифати, тоа ќе видиме во наредниот период. Јас во однос на зголемување на цената на електрична енергија за првите 6 месеци од 2022 година веќе сум давал изјава и стојам целосно позади тоа што сум го кажал. Ако треба да ви го повторам, ќе ви го повторам, нема да има зголемување повеќе од 10%. Не гледам дека има некое покачување согласно нивните податоци повеќе од 5, најмногу 10%, и јас сум кажал дека во одреден производ каде што ќе се објави податок дека има зголемување не на 5, на 10, на 3% во однос на претходниот месец, веднаш ние како Министерство за економија ќе му предлагаме на владата за тој одреден производ да се замрзне во делот на цената.